Професор доктор Јерк Елзенбах, директор на компанијата Drexel Maier, денеска одржа предавање пред студентите на машинскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев и практично заедно работеа на решавање на реални проблеми. Професорот Елзенбах истакна дека студентите имаат одлично теоретско познавање, но за во производствените капацитети им се потребни способности за решавање на проблемите кои што се стекнуваат со практични вежби. Елзенбах вели дека преку овие предавања ќе се обучуваат студентите оперативно да ги применат знаењата кои што ги имаат. Wir sind jetzt am Start und wollen die Zusammenarbeit vertiefen. Сега на почеток и сакаме да ја продолбочиме соработката. Многу е битно да ги спремиме студентите за идната соработка, за идната работа во нивната кариера. Јасно ни е дека студентите ги знаат методите, али не можат да ги применат. Ги знаат методите на памет, али не можат оперативно да ги применат во нивната кариера. Денес ќе направиме една американски тип на студии, каде што ќе имаме примери на неефикасно работење и да самите студенти ги осознаат начините како треба подобро да функционираат, што ќе го научат да можат веднаш да го применат во пракса. Најбитно е после студиите да добијат веднаш работно место. Сепак не е ова градинка животот, сепак е многу посериозен. Затоа сакаме и да кажеме, искрено да кажеме дека во Drexel Maier ќе добијат работа, но сакаме да бидат спремни за резултати. Ние нудиме стипендии, но нудиме и практична работа за студентите. Одлично искуство имаме со вашите студенти. Младите луѓе се многу љубопитни, критични се на постичките процеси, сакаат да ги променат. Тоа е одлично. Само преку критика и преку критичко разгледување може да се подобриме. Сепак е за него лично многу битно да младите луѓе него му дадат осврт назад, зошто се кај нас вработени, зошто сакаат да работат кај нас, зошто како да се подобриме. Директорот на компанијата Drexel Maier е почесен професор на Угада, а оваа компанија има одлична соработка со универзитетот преку доделување на стипендии и можности за пракса. Деканката на електротехничкиот факултет при Угада истакна дека овој вид на предавања се многу корисни за студентите и дека денес директорот на Drexel Maier на студентите им ги презентирал најновите истражувања во областа. Професорот Јерк Елзенбах, кој што исто така е и наш почесен професор, кој што ќе зборува пред студентите за различни методологии за контрола на квалитет. Тоа е еден од трендовите кои што во моментот се премногу истражуваат во научната фела и се многу интересни од аспект на апликацијата во практиката. Значи, тоа е некој микс од знаења од математика, особено статистика и предвидувања, теорија на ризик, понатаму теорија на одлучување и секако инженерските дисциплини, така што студентите ќе имаат одлична можност, градејќи ја својата понатаму професионална кариера после излегувањето од нашата институција, да знаат и да внимаваат на што треба да обратат внимание кога ќе влезат во компании, како што е компанијата Drexel Maier. Континуираната едукација е многу битна, затоа овде имаме и студенти кои што се студенти на втор циклус, а гледам дека имаме и наши завршени студенти кои веќе работат во компанијата Drexel Maier, што ми е особено задоволство. Предавањето денес се одржа во свечениот амфитеатар на кампусот 2, а покрај студенти од електротехничкиот факултет беа присутни и студенти од факултетот за информатика и професори и асистенти од Угада.